Барокните фасади се неквалитетни, се поставуваат погрешно и нестручно, вели Слободан Филиповски, долгогодишен градежен работник. Како што вели тој, за еден квадратен метар барокна фасада, компаниите наплатуваат 5000 евра. А ние уметност по метар квадратен работиме за 1000 евра по квадрат. Е, ова уметност, видите тоа таму. Значи, ние уметничка работа со СС е 1000 евра. Е, сега, ако има некои поголеми цени, тоа е више друго. Барокот во Скопје и уметноста и фигурите во Скопје и спомениците во Скопје не се правени заради спомениците. Многу е просто тоа, многу тривијално е. Тоа е како да се откраднат парите. По законот, уметниците не се должни да пријават колку кошта тоа. Инаку, една од најскапите доградби и надградби е зградата на Министерството за транспорт и врски на площад од Филип II во Скопје. Првишниот рок од 2014 година за вселување на станијето не е испочитуван, а во моментов се работи на довршување на фасадата и градежно за најчистките работи во внатрешноста. Неодамна беа поставени и 10 скулптури. Зад мене може да ја видите зградата на Министерството за транспорт и врски. Изградбата почна уште од 2011 година. Само фасадата на овој објект ќе чини 5,7 милиони евра. Реконструкцијата доцни поради проблем со статиката. Инаку таа требаше да биде готова до крајот на 2013 година. Пролонгирање имаше и поради проблеми со темелите на објектот. До сега зградата доби нов главен влез. Приземје со влезен хол, пријавница за чекање и два лифта за движење на горните катови. А надградена и за дополнителни два ката. Според базата на податоци Скопје 2014 под лупа за реализација на целокупниот проект, до сега се издвоиле 5 милиони 731 илјада и 712 евра.